На само три дена до Нова година, капацитетите во туристичките агенции се полни. Некои ги прават последните подготовки, додека оние кои ја дочекуваат новата подалеку, веќе се на пат. Нашата тура е за Тиват и веќе се пополнети местата, значи има интерес надвор одат и за Букурешт, има и за Истанбул, за Белград, најчесто сакаат да одат надвор. Има интерес и за Банско, и за сега, за после празници, има интерес, народот сака да излегува, клиентите сакаат да патуваат, значи најчесто сакаат да одат надвор од Македонија поради пристапачните цени. Бараат моментално Дубаи. Дубаи е една екзотична дестинација каде што сакаат да патуваат за Нова година, нели, и за после празници. Кои се побарани места во Македонија? Барани места во Македонија. Во Македонија најчесто патуваат сега за Нова година Охрид или Крушево, патуваат за Маврово, има за секаде. Има и одат и за Италија, одат за Германија, значи има интерес за секаде. Значи за надвор од Македонија има поголем интерес за разлика од овде во Македонија. Европските земји и тоа како се барани, но дали граѓаните сакаат Нова година да ја дочекаат во македонските туристички центри? Хотел Манастир и оваа година е полн како и секоја друга. Сместувачкиот капацитет беше пополнет уште пред многу месеци. Во однос на ресторанскиот, имаме уште неколку десетина, мислам дека, слободни места само за прославата за вечерта. Инаку, секако дека сме барана понуда како од нашите, од македонските граѓани, така и од соседството Бугари имаме доста кои што се секогаш заинтересирани за новогодишните празници. Во однос на периодот кој што следи празниците и цел јануари, имаме доста резервации, но и сѐ уште слободен капацитет, така да кој сака, нека повели во Берово, тоа е секогаш прекрасно, нормално и нашата понуда на Хотел Манастир. Според граѓаните, Нова година не се слави како некогаш, и тоа од следниве причини. Како не, ние не знаеме Нова година, ни дека мали пензии, Нова година, не знам за младите како слават, а ние старите дека. Порано беше убаво, да ти кажам. Направиме си се, да не кажувам што сме спремале, правиле, сега нема. Па нема расположение. Нема млади. Младите ги пречекуваат празниците. Не останаа млади, старите пензионери останаа само и ние. Државна администрација уште некоја година, 5-6 години до пензија. Нема амбиент, мислам дека нема амбиент. Правиме пиварки, не други слатки. Сега нема ништо. Ништо, ништо нема. За оние кои за Нова година сѐ уште не резервирале, кафулињите и рестораните исто така имаат понуди за дочек, а цените започнуваат од 2000, а некои од нив достигнуваат и до 6000 денари по лице.